Населувањето на новите 17.000 жители во населбата Сончев град ќе направат сообраќаен инфаркт на улицата Воднјанска, каде сега се наоѓа клиничкиот центар Мајка Тереза. Ова е една од најголемите причини зошто да се изгради нов универзитетски клинички центар во Скопје, вели архитектот Арсовски Иван. Можноста за пристап до новата локација, како и постојниот пристап до постојната локација. На постојната локација можете да видите дека е ограничен бројот на влезови, сообраќајна инфраструктура со најнизок ранг, додека на новата локација постојат минимум 8 влезови преку патна инфраструктура, а тоа е северната обиколница, патна сообраќајна инфраструктура, примарна градска улична мрежа, како и сервисни улични мрежи планирани со урбанистичките планови. Новиот клинички центар треба да се изгради во населбата Бардовци, кај сегашната болница, на површина од 94 хектари или во големина на 16 градски стадиони. Наспроти, сегашните 20 хектари на клиничкиот центар Мајка Тереза во големина на 4 градски стадиони. Сигурно дека тоа ќе биде процес од 10 до 15 години. Тоа мислам и дека е предвидено со онаа физибилити студија. Во моментов имаме една состојба каде што сакале или некеле, валјда на сите им е јасно, нас не е многу јасно дека ова место каде што сега е клиничкиот центар ќе умре. Да слушнам дека имаат најава дека ќе изушат голем дел од стамбеното ткиво околу клиничкиот центар, па ќе направат некаков ринг со обраќаја, тогаш да, можеме да разговарам, ама и тогаш ќе кошта. Архитектите со забелешки дека досега никој не ги контактира за веќе направената студија во 2010 година за нова локација за клинички центар.